Наодите од петмесечните истражувања на локалитетот Цареви Кули потврдија дека Струмица е еден од најраните христијански градови во Македонија. Во прилог на ова, според археолозите, се остатоците од откриената архитектура, но и бројни подвижни наоди за културниот континуитет и навиките на населението. Се појавија елементи кои што ни покажаа дека Струмица претставува сигурно еден од најраните христијански градови во Македонија, односно дека во уште почетокот на четврти век имаме една значајна голема популација христијанска, чиј што присутност на Цареви Кули е значајно документирана. Иако очекуваа многу, освен фрагменти на керамика и накит, археолозите не добија поконкретни податоци од времето на цар Самуил, но затоа големо изненадување се остатоците од црква од 13-тиот век, кои потврдуваат дека Струмица била еден од главните верски центри во Македонија во средниот век. Археолошките истражувања се дел од реконструкцијата на Цареви Кули, за која од европските фондови и касата на општина Струмица се издвоени 455.000 евра.